Александре, добро утро. Добро утро, Сашо. Добро утро за сите наши гледачи. Да, денеска излеговме малку надвор, за да поразговараме за краткометражниот филм «Скакулци», кој што денумиве ја доби паневропската награда, тој е во развој, тој е на младиот автор Ханис Багашов. А тука со мене е Илија Тирисовски, кој што е продуцент од ОХО продукцијата, која што всушност го продуцираше овој филм и кој ќе ни ја каже формулата како младите таленти да станат меѓународно признаени и препознаени, што е исклучително важно, нели, во филмската уметност. Добро утро, Илија. Добро утро. Па кажете ми точно за каква награда се работи, бидејќи European Short Pitch се вика, нели? Тоа значи дека филмот не е завршен, туку е само презентиран како проект во развој. Да, така е. European Short Pitch е една, како што кажа, паневропска иницијатива за поддршка на кратки филмови во развој. Значи, тоа се филмови кои се во почетна фаза, односно разработка на сценарио и барање на соработка за понатамошна реализација на проектот. Тоа значи дека ние заедно со Ханис Багашов изминативе години и пол работиме на развој на сценариото. Во меѓувреме поминавме неколку работилници за сценарио и се пријавивме на, можам да кажам, едно од најголемите вакви еден од најголемите форуми за поддршка на кратки филмови. Бевме меѓу 160 пријавени проекти, бевме меѓу 12 избрани. Тука го представивме проектот пред една широка професионална публика. Имавме одличен пич, не пофалија сите. На крај жирито во еден шарен состав, начело со Сара Шлусел, која работи на Берлинале Таленц, ни даде полна поддршка и ни даде првата награда, што после тоа ни резултираше и со многу добри состаноци и контакти со заинтересирани копродуценти, дистрибутери, професионални филмаџи, луѓе кои работат на филмски фестивали широм Европа, на големите филмски фестивали. И тука морам да спомнам дека ние во меѓувреме успеавме да на овој проект приклучиме и една француска продуцентска куќа, нашиот драг веќе пријател и соработник Жером Блесон од продуцентската куќа Label Affair од Париз, се приклучи и ни даде поддршка во уште од овој од оваа фаза на развој на филмот. Инаку можам да кажам дека вакви копродукции, вакви соработки можат супер да функционираат на европско ниво. Еве, Label Affair е една од продукциите која е во подем во Франција. Инаку моментално работи на филмот на Вим Вендерс, на новиот филм на Вим Вендерс. Меѓутоа се специализира на некој начин за кратки филмови. Авторот Ханис Багашов во моментот е во странство. Малку да ни кажете за што се работи во филм, што е приказната, сосема кратко, да. Не мора да откривате баш се. Приказната се заснова околу една, значи тоа е една љубовна приказна на двајца тинејџери, една млада девојка со хендикеп и еден исто тинејџер кои живеат во едно планинско место. Морам да кажам дека сите кои го прочита сценариото и ја слушна нашата презентација беа воодушевени од наративот и она што го добивме како фидбек е дека едноставно со душа чека да го снимеме ние овој филм за да видат како. Тука многу е специфично тоа што филмскиот јазик на Ханис, кој веќе има скромно, меѓутоа солидно искуство и меѓународно. Меѓународно, да, учествувал на големи филмски фестивали како Сараево, Берлин и така натаму. Има еден многу сензуален филмски јазик
И тоа е нешто што во оваа презентација, во оваа фаза многу ги предизвика и го предизвика вниманието на професионалната филмска публика. Илија, за поздравување е тоа што око продукција се реши да работи со млад автор на краток филм. Младите автори, се разбира, почнуваат со краткометражни свои дела. Сепак, дали доволно се поддржани, какво е вашето искуство со поддржувањето тука домашно? Убаво е ова што кажувате за копродукции со европски продуцентски кучи и така натаму, но каква е ситуацијата дома? Дома. Чудна е малку односот кон кратките филмови, иако морам да кажам дека последниве 20 години наши филмски автори, кои се веќе познати и признати кај нас, како Игор Иванов, например, имаат многу добро искуство по филмските фестивали во светот, со кратки филмски форми. Да. Меѓутоа, некако односот на филмската фела кон кратките филмови кај нас некако заостанува. За разлика од филмска Европа, каде што морам да кажам дека последниве години се дава силна поддршка на продукција на кратки филмски форми. Дали е времето такво, со оглед на ова ново, модерно, современо, дигитално време во кое живееме, меѓутоа и филмските фестивали, големи филмски фестивали, даваат поддршка за проекти во развој, меѓутоа и проекти кои се веќе снимени да бидат презентирани и дистрибуирани на големите фестивали до поширока филмска публика. Се надевам дека на нашата филмска публика, меѓутоа и филмските професионалци, ќе дадат поголема и посериозна поддршка на филмските автори на кратки филмски остварувања, бидејќи има мегдан за вакви филмови. А и тука се препознава талентот. Тете го спомнав, да, е Иванов, да, он беше да на Берлинале, токму со неговиот филм Бубачки, нели? Така е. И меѓутоа има сега од новата генерација многу филмски автори кои успеваат со многу ентузијазам, со многу труд, со многу љубов да направат солидни филмски, кратки филмски остварувања и да ги презентираат на поголеми филмски фестивали, да бидат видени, да бидат едноставно да го покажат својот талент, кој после им отвара широки врати за поголеми филмски проекти. Така. Око продукција е позната во нашата јавност по тоа што продуцира интересни телевизиски серии, всушност, и за деца, и за повозрастни. И која е тајната на вашиот успех? Може ли да ни откриете? Бидејќи некако нема баш многу заинтересираност кај другите продуцентски кучи да се зафатат со тешка работа на телевизијска серија. Па да, телевизијска серија е една, како што кажа, тешка, напорна и работа која на долг рок бара, изискува многу, многу труд и многу упорност. Кои серии ви се во оптик, само да кажеме? Работиме на детската серија 5+, на македонски, така, на албански. Работиме на ситкомот Преспав. Така е. Веќе пета сезона во подготовка сме. И меѓутоа развиваме и нови серии. Серии кои се надевам дека наскоро, во следниве неколку години, ќе бидат презентирани пред јавноста. Еве, сега можам да ви кажам дека периодов сме на еден пичинг на фестивалот во Талин, филмски фестивал, меѓутоа има своја програма за развој на ТВ серии, со една тинеџерска серија. Можам да кажам дека сериите се еден производ кој последниве години добиваат силна поддршка, барани се. Меѓутоа, има многу платформи, а телевизиите широм светот имаат потреба од ваков телевизиски формат, телевизиска програма. Веројатно, недостатокот на квалитетна друга програма на телевизија дава ваков простор, а кај нас телевизиите, меѓутоа и продукциите, едноставно, не знам дали не сакат или не го гледаат, или може би финансиите се голем дел од таа приказна, да едноставно
не се продуцираат многу, многу вакви серии, иако убеден сум во тоа и знам дека и нашата македонска публика има потреба и сака да гледа да, наши домашни телевизиски производи. Да, тоа го покажува успехот на овие да. Што ги нели работите. Да. Илија Тирицовски, продуцент од Охо Продукција, ви благодарам многу што одвоивте време. Ви благодарам и вас. Еве, слушнавме барем за кратко како се одвиваат работите зад камерите во продукциите на кратките филмови, на младите автори, на телевизиските серии.